Jupp Heynckes. Novio trener na Bayern München go nareče Sovršen, ždrebot kojim go donese švајцарски Цирих за противник во плейоф фазата во Лигата на шампионите. Баварската дива е голем фаворит во двомечот, но за да не се покае за изјавата, фудбалерите и Heynckes веројатно ќе мора да го сватат противникот многу сериозно. Bayern München Цирих. Среда, низ пренос на Канал 5. 20:45. Надпреварот го овозможија Heineken и Unicredit. Официјални спонзори на Лигата на шампионите.